15! За ликвидација на загубарите. А сега неколку мислења на македонската јавност. За љубов треба да има најмалку двајца. Ако има повеќе, тоа е веќе или групен секс, или се работи за флиртување, за швалерисување, така. Ја не знам како не име срам. Денес со еден, утре со друг. Швалерај! Тоа што една партија се швалерише со друга партија, не значи дека и претениците поединечно се швалеришат. Еве, например, ја. Ја нити имам швалер, нити имам швалерка. И не ми интересира ни кој има швалерка, ни кој има швалер. Не. Ние сме лојални на она. Нити сум ме имал, нити сум на некого бил швалер. Ние сме за... Аво! Аво! Кажи, внучко! Баво, што е тоа швалер? А мислиме на друго, не значи дека сме флерт. Сега можеш да кажат дека сме имал и швалер. Швалер... Што беше тоа швалер? Дмитрий!